На што присуствуваме денес, која е темата која се обработува овде во средното училиште во Делчево? Да, во средното училиште во Делчево во моментот се спроведува активност средба со родители. Инаку пред оваа активност беше спроведена врсничка едукација од страна на десетина ученици од средното училиште во Делчево, кои пренесоа пораки за препознавање и превенција на насилството во училиштето на свои 40 соученици. Оваа средба моментално е со родители, каде што исто така разговараме на теми поврзани со насилството, колку како родители успеваат да го препознаат насилството, колку успеваат да се справат, односно да најдат начини за полесно и успешно и превентивно позиционирање како родител и поддршка за своите деца во справување со насилството. Идејата е да се посочат главните чинители во училишната средина, улогата на родителите, која е многу важна, како, иако не се, нели, директно со учениците во училиштето, меѓутоа преку своите деца се дел од училишната средина и може многу да влијаат на тоа каква е таа средина, и сакаме да ги поттикнеме родителите да бидат поактивни во, не само како родители во нивното родителство, туку поактивни и во соработката со стручните лица во училиштата и со наставниците, за заеднички да успеат да ја создадат таа безбедна училишна средина. Дали ова е проектна активност која се спроведува и во други училишта или? Да, ова е проектна активност, се спроведува во 50 училишта, во 50 училишта во Македонија. Инаку активноста ја спроведуваме ние од Прва детска амбасада Мегеши. Заедно во проектот има уште три граѓански организации, тоа се Коалиција Сега, МЦГО и Смартап. Исто така проектот е поддржан од Детската фондација Песталоци. И преку еден сеопфатен пристап се обидуваме да направиме одредени промени во општеството и во училишната средина.